Иселените владимирци за Илинден повторно ќе се соберат дома, следејќи го стариот владимирски аманет кој вели: „Владимирци, дека и да сте, за Илинден дома да сте.“ Под ова мото годинава по седми пат ќе се организираат владимирските илинденски средби. Овие средби имаат за цел да ги здружат, да ги вратат нашите граѓани, да дојдат, да го посетат, да ги видат своите огништа. Нашата цел е тоа, меѓутоа, во последно време овие наши генерации поретко се веќе враќаат, се враќаат само тие постарите од третата доба и обновуваат куќите. Мислам дека со овие владимирски илинденски средби имаме за цел да ги здружиме, да се запознаат, да се видат. Не се познаваат втори, трети батучеди. Илинденските празнувања се ретка можност селото повторно да заживее. Некогаш најголемото село во Малешевијата со над 2000 жители, денес има одвај околу 550 луѓе кои живеат овде. Некаде меѓу 40-тите до 60-тите години Владимирово беше полно со деца. Генерацијата од 45-та до 50-та во училиштето кое се наоѓаше во близина испред новото училиште, броеше некаде околу 300 до 320 ученика. А сега во селото можда се оста само 13 од прво до четврто одделение. Токму и поради ова владимирци толку му се радуваат на Илинден. Владимирци со радост очекуваме Илинден да дојде, нашите по страна што се, сите ќе дојдат сигурно и така. Владимирските илинденски средби почнуваат во четврток и ќе траат до недела. Истите опфаќаат настап на Јордан Митев, илинденски ручек, марш до Готен и спортски натпревари.